Добре ни дојдовте на свеченото пуштање во употреба на повеќенаменското игралиште во склоп на Средното општинско училиште Коста Сусинов. Особено е задоволството на овој јубилеј, 70 години од ослободувањето на Радовиш, да се биде присутен на оваа свеченост кога ќе го пуштиме и официјално во функција ова мултифункционално игралиште. Ова е само еден од низата на проекти кои што Општина Радовиш во последната година, година и пол дена го реализира во делот на спортот и создавањето на услови за спорт и рекреација. Претходната година реализиравме многу мултифункционални игралишта во населените места. Создадавме услови за развој на Општинската лига. Поддржавме многу спортски клубови како што е ракометниот клуб, фудбалскиот клуб, финансиравме во изградбата на градското фудбалско игралиште, односно градскиот стадион. Еве, денес ќе го пуштиме ова мултифункционално игралиште. За брзо време ќе пуштиме уште едно мултифункционално игралиште во дворот на Никола Карев и за неколку денови ќе ја пуштиме и спортската сала во Крсте Петков Мисирков. Тоа се делата на Општината Радовиш, но ние тука не застануваме. Апсолутно и понатаму ќе бидеме посветени сите спортисти, сите спортски работници и сите услови за спортот и понатаму да имаат силната поддршка на Општината Радовиш. Да сте живи и здрави сите и вакви и слични проекти во идниот период заеднички да ги пуштаме во употреба и да бидат во корист на сите нас. Објект за кој што можеме да се пофалиме дека е најдобар во нашата држава, да се трудиме да го одржиме и да спортуваме, бидејќи времето поминато пред компјутерите не гради здрава личност. Затоа спортувајте, градете здрави личности и користејте ги овие скапоцени терени. На задоволство и мое, и на сите присутни, и секако на сите радовишани, на овој јубилеј, 70 години од ослободувањето на Радовиш, имавме задоволство да го пуштиме во употреба мултифункционалното игралиште во дворот на гимназијата Коста Сусинов и навистина чувството е преголемо кога го гледам изразот на спортистите, на спортските работници. Инаку ова игралиште е финансирано во заедничка соработка од Општината Радовиш и гимназијата Коста Сусинов, или вкупната инвестиција која што е реализирана во делот на мултифункционалното игралиште е некаде над 10 милиони денари.